Мислиме дека овој проект што во моментот што го работиме во општина Ново Село, е еден од најголемите и најприоритетните, барем за мене како градоначалник и како општинска администрација, затоа што потребата за фекална канализација во населеното место Ново Село беше неопходна. Требаше порано да биде изработена, но поради оправдани или неоправдани причини не можеше тоа да се реализира. Еве, сега сме во тек, веќе работиме неколку месеци, околу 70% од проектот веќе се завршени, се приклучили некаде околу 820 домаќинства. Сите не ја користат во моментот канализационата мрежа, бидејќи не е уште завршена со приклучувањето доле на излазок, затоа со мало трпение, мислам, во наредните два-три месеца, предвидено е проектот да биде завршен до август месец, што ќе биде еден голем бенефит за населението во населеното место Ново Село. Водоводот во Сушица е веќе во многу напредна фаза, мислам, некаде 65 до 70% е завршен и дел од граѓаните се приклучуваат. Едино малце не задржува тоа што имаме планирано и добиено средства за асфалтирање на некои улици, па не сакаме да бидеме пред граѓаните несовесни и неодговорни, сакаме прво да го поминеме водоводот и после ќе продолжиме со асфалтирањето. Се надевам дека за наредните два-три месеца водоводот и тие улици, две улици што ги планираме во Сушица, во населеното место Сушица, ќе бидат завршени најкасно до август месец. Водоводот во Сушица некаде околу 360.000 евра, од кои 2880 е потиснат цевковод и околу 11.000 метра е дистрибутивната мрежа во Сушица, што мислам дека сите домаќинства ќе бидат приклучени на новата водоводна мрежа. Да, тоа го донесено е одлука на Советот на општина Ново Село, значи приклучокот за фекалната канализација изнесува 200 евра по домаќинство, по приклучок. Таа иста цена ќе биде и за Сушица, ќе биде и за другите населени места.